Од град со малку заболени, Битола станува лидер во Преспанско-Пелагонискиот регион со активни случаи заразени од COVID-19. Од почетокот на пандемијата па се до средината на јули, бројот на позитивни беше мал, а повремено во дневните статистики се регистрираше по еден најмногу до двајца заразени. Сега за само две недели бројот пораснал повеќе од двојно. Со денешните пет ново заболени, вкупниот број во Битола е 114 лица позитивни на коронавирусот, а 60 се активни случаи. На 10 јули имаше 24 лица кај кои болеста беше во тек. Битолчани велат дека ова најмногу се должи на непочитувањето на мерките и неносење на заштитни маски. Не се почитува. Не се почитува. Поголем дел, особено кај помладите, изостанува носењето на маски. Според моје мислење, наглото растење на бројката на заболените во Битола е првен лежи во човечкиот фактор, односно во неодговорноста на луѓето. Значи, треба да се почитуваат мерките, дистанцата од 2 метри, носењето на задолжително на маска и тоа е тоа. Срвуваме како не срвуваме. И затоа кај наточек с куќе сум, пак си носа маска. Нема веза тоа. Она што е карактеристично во последниот период е што ново заболените негираат предходна поврзаност со лица позитивни на вирусот. Од Министерството за здравство информираат дека во Битола активни се само два кластери. Останатите се од семејна трансмисија и индивидуални случаи. Само во изминатите денови има неколку заболени кои не дале податок за контакт со заразено лице. Во моментот вирусот е присутен кај вработени во јавно предпријатие, приватни фирми, меѓу медицински лица, невработени и пензионери кои негираат контакт со заболени. Меѓу заразените има и млади, но и асимптоматски. Позитивен на ковид е и вработен во битолска кафетерија, поради што локалот е затворен. Вкупно во изолација се 120 битолчани, а во ковид центарот во битолската болница хоспитализирани се 40 пациенти од целиот регион.